Благодарам, почитуван претседателе, почитувани министри, заменици министри, колеги пратеници. Моето прашање во делот на здравството, а се однесува во отворањето на аптеки во руралните средини. Конкретно, дали Министерството за здравство има во предвид отварање на рурални или подвижни аптеки во општина Маврово, Ростуше и Дебар? Прашањето е иницирано од страна на жители на населени места во овие две општини. Сакам да истакнам на значењето на овие аптеки во населените места, затоа што конкретно Мавровскиот регион, односно цел тој регион во Маврово, за да обезбеди било каков лек, треба да патува, најблиската аптека се наоѓа во Гостивар и треба да патува 20 километри и стварно навистина е значајно од отворањето на овие рурални или подвижни аптеки. Сличен е случајот и со неколку населени места, како на пример Могорче, Скудриње, кои што се оддалечени повеќе од градовите и да излеземе во пресрет, доколку е во можност Министерството за здравство. Ви благодарам. Благодарам и јас. Господинот Алим Билали постави едно пратеничко прашање, тоа до Министерство за здравство, одговор ќе добиете заменикот министер. Повелете. Благодарам, претседателе, благодарам на почитуваниот пратеник за поставеното прашање. Сакам да го информирам и него и јавноста дека во село Ростуше, општина Маврово и Ростуше, постои аптека која што има дозвола и има и лиценца за работа во мрежата на здравствени установи во Република Македонија, која што е издадена од Министерството за здравство. Исто така, има друга аптека доби лиценца во проектот за подвижни аптеки на Министерството за здравство, која ќе, и оваа подвижна аптека ќе покрива 64 населени места до 1000 жители, а тоа се во општините Маврово и Ростуше, Центар Жупа и Дебар. Тоа ќе значи дека при тоа, значи, во најкус временски период ќе биде подвижната аптека во функција и при тоа сите граѓани ќе имаат точна патека на движење на подвижната аптека и точно ќе знаат во кој временски период и каде, на кое место во текот на денот ќе биде таа подвижна аптека и ќе можат да набават лекови. Благодарам. Благодарам. Дали пратеникот е задоволен од одговорот, односно дали сака да постави дополнително пратеничко прашање? Има збор пратеникот Алим Билали. Повелете. Благодарам, претседателе. Добро концепиран одговор од страна на министерот. Ова е значајна вест за сите жители, не само на општина Маврово, Ростуше, туку и на Дебар и Центар Жупа. Задоволен сум од одговорот и немам дополнително прашање.